Изминатите неколку години климатските промени имаат огромно влијание врз земјоделското производство. Променливите временски услови, како и големите температурни промени, не го изоставија и производството на мед во нашата држава. Пчеларите од овој регион ги потврдуваат предвидувањата дека климатските промени негативно се одразуваат врз нивното производство. Јас би рекол повеќе негативно влијаат овие климатски промени него ли позитивно. Значи, многу негативно влијаат и ние бараме начини некако со разните наши институции во државата да некоја поголема студија да се размислува нешто во тој дел, меѓутоа сега колку можеме да промениме, не знам, меѓутоа во секој случај дека треба да се размислува во однос и ние некако да бараме начини во пчеларството, во однос на тие климатски промени, како, каде би се движело пчеларството. Пчеларите велат дека ваквите промени предизвикуваат и дезориентираност кај пчелите, поради што често се соочуваат со проблемот празни пчелни сандаци. И во однос на производството, меѓутоа и во однос, не знам, и во ориентација и така натаму, се случуваат разни работи. Ево сега пред неколку дена имавме некои колеги кажуваат дека пчелите му ги нема во сандаците. Чудна работа, ги заземил во есента, сега му ги нема. Сега дали е тоа, значи има повеќе фактори, меѓутоа сепак би рекол дека временските услови, овие нагли промени негативно влијаат. Да се надеваме, ние секогаш велиме со надеж, надежта е тука пред нас, да се надеваме дека оваа година ќе биде конечно добра. Оние кои се занимаваат со пчеларство велат дека сепак се надеваат дека 2016-тата ќе биде добра пчеларска година и дека ќе имаат поголемо производство на мед од минатите години.